Развој на спортот и рекреацијата во Виница, градинка од 21 век, подобрување на условите за работа во виничките училишта, регулација на река Осојница, изградба на нова проектирана индустријска улица 2002 во зона на мало стопанство Ила, обезбедување на квалитетна вода за пиење во општината, се темите кои беа разгледани и дискутирани на четвртата сесија од програмата Форуми во заедницата во Виница. Сите 6 предлог проекти како концепти беа прифатени од страна на работните групи. И на оваа сесија задоволуваше одзивот на граѓаните, кои беа на број околу 80. Самите проекти, значи темите, односно решенијата се однесуваат на повеќе области, еве како на пример, значи се однесуваат на пред се најмладите, значи имаше предлог решенија за подобрување на условите за развој, за престој на децата во градинките, потоа за подобрување на условите за развој на спортот и рекреацијата. Имавме исто така предлог решенија од област на подобрување на инфраструктура и изградба на патишта. Исто така беше опфатен и аспектот на оправданоста и одржливоста на тие решенија, како и моментот на нивната техничка правна нели и можноста за финансиска изводливост во рамки на програмата. Некои од презентираните предлог проекти ја надминуваа финансиската конструкција и истите треба да обезбедат согласност од носителот на проектот дека ќе покрие сумата што го надминува лимитот. Други пак немаа комплетна документација и затоа пред одржување на петата и последна сесија истите ќе мора да бидат разгледани на програмскиот одбор на Центарот за институционален развој ЦИРА за да даде своје мислење за проектите. Откако и тоа ќе биде завршено на последната сесија, граѓаните ќе одлучат кои од овие проекти ќе се реализира со средства од швајцарците. Инаку, планираните средства се во висина од 2.800.000 денари, од кои половината ги обезбедува Општина Виница, а другата половина Швајцарската агенција за развој и соработка.